Освен асфалтирањето на улици, минатата година општината Кочани изврши и бетонирање на пристапни улици во општината, и тоа крак помеѓу улицата Роза Петрова и улицата 11 Октомври со површина од 240 метри квадратни и улици во селото Лешки со површина од 400 метри квадратни. Локалната самоуправа на општина Кочани учествуваше со испорака на готов бетон 130 метри кубни за бетонирање на следните улици: Крсте Мисирков, крак од улицата Роза Петрова, крак од улицата Крум Вранински, дел од улицата Крушевска, дел од улицата Гоце Делчев и дел од улицата Евтим Симеонов во населбата Оризари. Исто така беше изграден и армирано бетонски потпорен зид на улицата Стамен Манов, крак 2, со должина од 70 метри и просечна височина од 2,6 метри, а во текот на минатата година беа изградени потпорни зидови и на улиците Анди Мустафа, Партизанска, 4 Јули, 1 Мај, Страшо Ербапче, Ристо Симеонов и Малина Попиванова. Исто така, локалната самоуправа учествуваше со испорака на готов бетон околу 200 метри кубни за бетонирање на потпорни зидови на улиците Македонска, Христијан Карпош, Глигор Прличев, Страшо Ербапче, Стив Наумов, 4 Јули, Крум Вранински, Руен и Боро Ловџијата. Локалната самоуправа на општина Кочани минатата година изврши тампонирање и поставување на улични ивичњаци на крак од улицата Блаже Попарсов во должина од 68 метри, како и пробивање и тампонирање на крак од улицата Крум Вранински во должина од 85 метри и улицата Вера Которка во должина од 400 метри. Во текот на минатата година се изврши асфалтирање на дел од општинскиот пат Кочани село Рајчани, односно 1 километар на делницата село Пантелеј Рајчани. Сите општински патишта во рицкопланинскиот дел кои што не се асфалтирани, а беа оштетени од атмосферски влијание и експлоатација од камиони кои вршат дотур на огревно дрво, беа исчистени и оспособени за сообраќај. Во програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици во општината Кочани за 2011 година беше предвидено машинско прочистување на земјени патишта и исто така беше реализирано во текот на минатата година. Извршено беше машинско прочистување на следните општински патишта: местност викана Крушка, училиште во село Полаки, училиште во село Полаки, местност викана Рамно Брдо, училиште во село Полаки, местност викана Суво Брдо, училиште во село Полаки, местност викана Бабиште, местност викана Бабиште, село Јастребник, село Јастребник, мотел Градче и местност викана Крушка, Бела Река, село Мишино. Извршено е и пробивање на 1300 метри пат во местноста викана Касиро, со што се подобрија условите за пристап до домовите на луѓето од овој